Pazi! Pazi! Yeah. Yeah. Чё, сколько? Панна. Бобы. Чего сколькаш? А чё, панна направо, так арбуйка. А бе, пред Маркова копит. А? Только что мы вели, что ты отдрел. А. Знаешь, как им страшно про мной улет. Чё, сколько? Чекай, да с ним. Не оттука. Давид? Да. Что? Да. Чекай. Десе не само подесно треба да платиш. От и лево многу далеко доско. Уште снима че оскратиш. Да, бе, позиви го снимам, а ви пусти опа. Снима ме веќе. Добро. Тој е кочен за не пушта. Виражен. После виражен малце педа. Треба се спада, а? Да. Хајде зад тебе. Не, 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 не. Ево тој ви распадна внатре кај. Хајде. Je! Така долу или вака да ти сме? А, како бивуваш, како бива? Е овде. Е овде кој дојде и слободно. Може оде? Да. Е. Je. Ho, už te palmo se stuka. Da, šo mu ne. Ne ga pusti? Što kogam? Da puštam? Da, pusti na taj, pusti. Pusti na. Aj, tegni se. Može? Da. Polega sigurno, da kažem. Da. Ой, эй! Страшно! Эй!
Имам на фаза. А? Јас спирам се напред. Да. Еј, многу не убаво скутав. Иди троси, да. Камер, еј, дечки, возете вие, јас ќе дојдам се тој. Се, ние возиме. Возете ви. Хај. Чекајте неќе од Мервистан паркингот и оттука па ќе се. Хајде. Одиме на дропо, да? Јас фудам, ајде. Ајде дропо да видиме. Почекајте неќе дропо. Тере, Боби. Што е ова, мај? Леле, кај за глава има? Гранка има цела. Добар, сеј. Заминам, ба? Гранка има вон. Банда. Стой тук. Ќе поминуваш? Како ја по тебе видам. И јас дон прв. Како? Не могуче ова. Што? Ава иде. Избудали ева. Не знам што е ова таа. А што вака? Ете и су. Супер се. До дома? Оди, така. Еј. Оди, се си викам да не снимаш никој. Или слези. А веќе дојде Алек, рекао че не чака на дропо. Да не, не слегуваме се на дропо? Бе, се ја слегувам, че се качим уште едно. Хајде, хајде. Се пушташ? Хајде. Која брзина ми треба, ништо? Ништо. Топ! Виде? Да видео. Е! Ај. Сима? Не го скокаме? А, ајде, ајде. Не дека, ајде бе, не знам. Кој знам? Ајде шо. Ви надолу таман. Ајде. Не, не стига ќе се стигне се. Шо? Мож. Ајде. О, де лага. Што? Попале. Сега, ей, не сме во кукна.
Aaron Queen, брат. Знаеш како сходам, живи се. Хајде. Оди сега, Ана. Сега кажа, ќе дам мезо тебе. Хајде, иди по мен. Хај камера да сега нервова по ќе. А? Чекам камера да нервова по ќе. Ај, зато велам да се има нешто. Павърбанк, павърбанк. И какво гостите да сега, брате? Мисли ми? Да. Ла-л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 а-